Јавно сакаме да поставиме неколку прашања за скандалозно доделување на пари од еден од 79 проекти што ги додели Фондот за криминални иновации. Изминативе денови од медиумите го запознавме лицето Никола Мемов, кој што инаку е долгогодишен член на СДСМ, кој што на социјалните мрежи можете да го видите со еден куп слики со раководството, највисокото раководство на СДСМ, како јавно се фали дека негов проект е еден од наградените проекти. Е па јавноста во тој случај интересираат неколку работи. За која фирма од наградените Никола Мемов бил консултант и го подготвувал проектот? Колку пари добила фирмата каде што членот на СДСМ Никола Мемов подготвувал проект? Кој е сопственик на фирмата која што го ангажирала членот на СДСМ Никола Мемов и за каков проект се работи? Почитувани, дали ова е начинот на кој што имало влијание од страна на Никола Мемов врз неговите партиски колеги да го добие неговиот проект и каква награда земал за истиот? Почитувани, веќе од авион се гледа дека се работи за криминал на големо. СДСМ и оваа криминална влада немаат ниту срам, ниту перде. Уште и јавно си се фалат на социјалните мрежи дека си поделиле пари меѓу себе, додека граѓаните тонат во сиромаштија и ги однесоа на работ на амбисот. Јавното обвинителство мора да постапи согласно законите. Јавното обвинителство мора да го заврши овој случај според фактите, а фактите